Paradoks. Новинарски истражувачки приказни. Пет години се градат 4 стадиони, на кои македонската публика одамна требаше да гледа меѓународни фудбалски надпревари. Фудбалската федерација на Македонија вели бавни се општините, а општините пак тврдат дека нивниот дел од обврските веќе ги завршиле. За повеќе читајте на mms.mk, Facebook, посацрта канал 77 или на Facebook, посацрта МК Медиа Сервис. А гледајте не и слушајте не во сабота во 10 часот во стадион на канал 77.